Денеска православната црква ги празнува преподобниот Алимпий Столпник, преподобниот Јаков Отшелник и преподобниот Стилијан. Преподобниот Алимпий Столпник роден е во Адријанопол, град Пафлагониски, и од мал бил приведен на Бога да му служи. Како ѓакон служел во црквата при епископот Теодор во тој град. Бидејќи многу сакал осаменички живот, молитва и богомислие, Алимпий се оддалечил на некои елински гробишта надвор од градот, од каде што луѓето бегале како од страшилиште заради честите демонски привиденија. Овде тој поставил крст, изградил храм во чест на светата Ефимија, која му се јавила на сон. Покрај храмот изградил висок столб, се искачил на него и овде во пост и во молитва поминал цели 53 години. Ниту подсмевот на луѓето, ниту лошотијата на демоните не можеле оттаму да го оддалечат, ниту да го поколебаат во неговата намера. Овој светител посебно од демоните претрпел големи беди. Не само што демоните со разни привиденија го плашеле, туку и со камења го удирале и не му давале мир ниту дење, ниту ноќе, подолго време. Но мажествениот Алимпий се оградувал себе си од демонските сили со крсниот знак и со името на Исуса. Најпосле победените демони го оставиле и побегнале, а луѓето почнале да го почитуваат и да доаѓаат кај него заради молитви, утеха, поука и исцеление. Околу неговиот столб биле подигнати два манастири. Од едната страна машки, а од другата женски. Во женскиот манастир живееле и неговата мајка и сестра му. Светиот Алимпий ги раководел монасите и монахините од својот столб со пример и со зборови. И им светел на сите како сонце од небесата, покажувајќи им го патот кон спасението. Овој Божи угодник имал толкава благодат што честопати го осветлувала некаква светлина и над него се воздигнувал столб од таа светлина до небесата. Алимпий бил чуден и моќен чудотворец, како во животот, така и по смртта. Поживеал 100 години и се упокоил во 640 година во времето на царот Ираклий. Од неговите свети мошти е сочувана главата во Котломашкиот манастир во Светагора. Преподобниот Јаков Отшелник од Сирија, ученик на светиот Марон и современик на светиот Симеон Столпник. Се подвизувал под отворено небо, се хранел со накисната леќа. Правел големи чуда, дури и мртви воскреснувал со името Христово. Царот Лав него го прашувал што мисли за Халкидонскиот собор. Мирно се упокоил во 457 година. Преподобниот Стилијан, пафлагонец, сонародник и современик на светиот Алимпий. Имал преголема љубов кон Господа Исуса и заради таа љубов се предавал на големи подвизи. Од се одрекол само да има неподелена љубов кон својот Господ. Пред смртта му се јавиле ангели да му ја земат душата и лицето му засветлило како сонце. Бил голем чудотворец пред и по смртта. Им помагал посебно на болните деца и на бездетните родители.
Христа.